15. Дечко, ај бе, тоа менито дај таму да одбереме, тоа ме сиштава нешто, е. Ма ти згреши, не требеше кафето пред ручек, ќе си го расипиш ручкот. После ручок требеше кафе да си порачаш. Не, остај кафето туку, шо ти текна? 5 години нигде не си ме извадил на ручек. Шо денес па, шо баш денес ти текна? Плата земе. Поново. Чекај, ја не ги преброја. Преđе на брзинка. Не е могуче. Вие 500 денара ми искусил, бе. Леле. Па ќе го убијам, бе, 500 денари ми искусил, бе. Абе, остај го човекот, сеа за 500 денари ќе му се јавуваш. Бе, како бе, затвори, бе? Ај бе, затвори телефонот, остај го човекот на рад. Прошлиот месец кога ти даде илјадарка поише, шо не му се јави? Бе, не сакав да дигам глава за ситница, прв пат згрешил човек, ама две грешки едно по друго. Тоа више неопростиво, не бе, ќе го убијам, бе. Абе, затвори го телефонот и остај го човекот на рад. И ај да си одиме, дур не да го донел келнерот менито, оти преска на вести слушав, кажуваа бензинот пак ќе го поскапат. Ја не знам, шо се секира толку сите што поскапува бензинот? Колку и да го поскапуваат, ја секогаш си ставам за илјадарка. Дечко, донеси ајде две јајца на око, ајде, нек се знае чија куќа јаде мрсно. К15.